Dobro večer. Aktuelnite politički slučuvanja koji se aktuelni periodov nekako kako da ne odstranija od toa da ni pokažat vo kakvo opštestvo živeme. Slučajat so gostivar, to potočno so zlostavuvањето на малолетничката во гостиварското село, ни беше како шамар да не врати во реалноста, во какво труло обштество функционираме. И дека проблемите со политиката не се единственото нешто кое ни чини во оваа земја. На тема злоставување на малолетничката, меѓутоа и системските грешки, каде потфрла обштеството вечерва во Отворено на Алфа, разговарам со моите двајца соговорници. Добро вечер за Хајди Штериова Симоновиќ од Хелсиншкиот комитет. И со Драги Змијанац од првата детска амбасада во светот Мегеш. Добро вечер. Добре дојдовте во Алфа. Што се случи во Гостивар? Се случува многу често статистика, жална бројка, општеството се згрозува, медиумите се мобилизираат, граѓанството револтирано, уште едно дете жртва во низата, деца жртви на злоупотреба, сексуална злоупотреба на дете кое на најбрутален начин се изживувале петмина. Дете со пречки во развојот, дете кое било немоќно да се брани и кој на кој требало возрастите да му помогнат, а тоа станало нивна мета на напад, агресија, атак, блудничење и насилство и злоупотреба. Оно што морам да го кажам е, ние порано кој издигнавме прагот уште многу одамна на нетолеранција кон сексуалните предатори и се сеќавам како прва детска амбасада првите обиди за построго санкционирање на сексуалните предатори беа симболични казните, стигнавме до 8 години, во 2014 качивме на 14 години за полов напад на дете под 14 години. Се залагавме исто така да се воведе така наречена медикаментно-фармаколошка терапија за рецидивисти кои не може да го контролираат нагонот и либидото, за да нема повторништво. Собранието тогаш ги прифати предлозите, но не се практикува во пракса. И исто така сметаме дека додека судениците ја служат казната затвор, дека со нив треба да се има исто така пристап не само на медикаментно-фармаколошка терапија, туку бихевиорален когнитивен пристап за нивна трансформација, да се ресоциализират еден ден кога ќе излезат од затвор да бидат безбедни по околината. Многу малку се работи со затворениците за нивна ресоциализација во затвор и тие се навистина опасност кога се на слобода и многу често го повторуваат делото. Според некои неформални бројки кои треба да ги потврди Министерството за внатрешни работи, годишно околу 1000 деца страдаат како жртви на сексуална злоупотреба, а според Советот на Европа, од секое пето девојче било жртва на сексуална злоупотреба или сексуално вознемирување. Што значи дека ова е сериозен проблем и бара многу работа. Бара работа и околу едукација на децата од најрана возраст за нивна самозаштита. Бара работа со воспитно-просветниот кадар околу тоа како да ги едуцира децата не само да се самозаштитат, туку и да препознаат несоодветно однесување на возрастните. Бара поголема мобилност од страна на родителите. И за жал морам да кажам построго санкционирање на овие сексуални злосторници затоа што во моментов не гледаме излез како да се справиме со сексуалните злосторници околу нивна превенција. Змијанац, начелно ги допревте сите точки од вечерашниот разговор. Симоновиќ, јавното обвинителство излезе со информација дека тројца се идентификувани. Поуште двајца се трага, двајца од тие првите тројца се веќе во притвор.
За еден е распишана потерница, исто и за другите двајца веќе, иако случајот го води основното јавно обвинителство, вие, нели, како правник, штом веќе станува збор за инволвираност од повеќе од пет лица, може да се зборува и за организирана група или за организиран криминал. Меѓутоа, случајот се уште го водат како злоставување на малолетник. Дали овде има простор јавното обвинителство и да преземе други мерки, неофицијални се информациите дека може би листата на осомничени и да се прошири, и веќе да зборуваме за пострашно кривично дело како трговија со малолетник или подведување малолетно лице? Апсолутно, значи, има место за сите овие мерки што ги спомнавте. Ние како Хелсиншки комитет веднаш штом дознавме за случајот, тоа беше некада викендот, значи писмено се обративме до основното јавно обвинителство во Гостивар и поставивме одредени прашања до нив во насока на тоа дали пример е испитано доволно, дали станува збор само за ова дело што го спомнавте или може би има елементи и на други дела, како на пример полов напад врз немоќно лице, затоа што, како што кажа Змијанац, детето било со одредени пречки во менталниот развој. Понатаму, исто така, имајќи ги во предвид одредени информации, сепак ние ги немаме сите факти за случајот и не можеме да оформиме мислење и да дадеме, нели, точно конкретна правна квалификација за тоа кои се дела би требале да бидат опфатени. Меѓутоа, имајќи го во предвид, нели, нашето искуство, можно е да постојат индиции дека во овој конкретен случај можно да станува збор и за многу потешки дела, па дури и трговија со дете. Она што е должно јавното обвинителство, како и во секој друг случај, дали станува збор за злоставување за дете, сексуално злоставување или други, нели, дела насочени против децата и воопшто против граѓаните, мора со должно внимание да спроведе темелна и целосна истрага, да ги обезбеди сите можни докази и со сигурност, нели, да даде правна квалификација за тоа кои дела би биле во овој случај и, нели, да обезбеди доволно докази за тие што ќе ги обвини, понатаму и да бидат соодветно, нели, осудени и казнети во фер судска постапка. Тоа е едниот момент. Вториот момент е што ние исто така побаравме информација од јавното обвинителство, не знам дали ќе ги добиеме, меѓутоа сметаме дека треба да се испита и влијанието на родителите, значи дали детето имало родители, дали било без родителска грижа, дали имало старател, дали државата може би било под ингеренција на државата, значи дали било институционализирано или на некаков друг начин згрижено од државата, доколку било што правеле, нели, стручните служби и како се дошло до ситуација да тоа дете подолго време биде во таква ситуација да може повеќе лица, нели, да го сексуално па и на друг начин да го злоупотребуваат. Тоа се двете главни групи на прашања. Би додал една дополна. Ако основното јавно обвинителство утврди дека ова тешко кривично дело, сексуална злоупотреба на дете, на немоќно дете, полов напад под 14 години, е сторен на посебно грозоморен начин од две или повеќе лица, за што имаме основно сомневање, дека може да покрене постапка и за доживотен затвор казна. Тоа во кривичниот закон е предвидено. Тоа е мерка која може да се примени ако навистина е така постапена. Да, да, да. Значи, тоа затоа реков сега. Ние, за жал, како граѓански организации, тоа се фактите. Со, мислам, и во јавноста фактите се премногу мали, премногу штури, премногу кратки. Јас не знам што може да смета на истрагата ако јавното обвинителство објави на кој начин дошле до информација дека во селото, гостиварското село, се вршило сексуално злоставување на безпомошно 13-годишно девојче. Јас оттаму добив информација дека информацијата до нив стигнала преку дојава. Меѓутоа, од тоа што го рековте, некако се наметнува прашањето, пак прашуваме каде бил центарот за социјални грижи или институцијата, тоа девојче од 13 години, нели, не знаеме какви пречки во развојот имало, меѓутоа сигурно посетувало
некаква институција. И тоа е, кога станува збор за жал за вакви случаи, секогаш се наметнува прашањето. Каде е Центарот за социјални грижи? Тука не е само Центарот за социјални грижи, тука се и образованието. Ако детето било вклучено во образование и се практикувало образовна инклузија, секако би се забележале некакви првични однесувања на девојчето дека нешто се случува со неизе и можеле да постапат или во училиштето, или Центар социјална работа, ако има мобилни социјални работници кои го следат семејството. Секако треба се работи подеднакво и со родителите. Она мене што лично ме загрижува и секогаш сум имал дилема е дали ние мора да се справиме со високи казни против овие сторители на тешки кривични дела, полов напад на дете, да не заборавиме дека една од најтешките травми кои може на дете да му се случи е силување или полов напад. Некогаш децата и 5, 10, 15, 20 години молчат за таа травма и многу тешко ја откриваат и ја доверуваат некому, затоа што едноставно најчесто травмата ја доживуваат од познаници, пријатели, некој со кој детето има комуникација и имал доверба, и тоа е многу травматично да се води. Втор дефект во системот е покрај образованието и Центарот за социјална работа, ние немаме прифатилиште за деца жртви на сексуална злоупотреба. Значи, првите 48 часа тоа дете треба да се згрижи, да се работи со него на ресоцијализација, рехабилитација, за да може да се постапи по негов најдобар интерес, да се докаже вината кон сторителите со едно неформално интервју во една прикладна соба, така наречена соба каде што детето преку цртежи, преку интервјуа, на ненаметлив начин, точно ке долови што му се случило, ако има потреба да се докаже вината. И Центар за социјална работа не е институција која само дава социјална помош. Центар за социјална работа има задача да работи со родителите на нивно зајакнување. Ја не знам дали водел некој грижа за ова девојче. Сигурно имало некакви манифестации на однесување, ако веќе неколку пати се случувало ова грозоморно дело. И сторителите, ние секогаш како прва детска амбасада во светот Мигеше, се залагаме за најстрого казнување. Затоа што во моментот немаме идеја како да се справиме со сексуалните насилници. Како превенција, како метод на намалување на оваа патологија. Така. Симоновиќ, каде затаело општеството овде? Па спомна и Смејанац предходно дека постојат две компоненти. Едната може би е во тежината на казнувањето. Еве сега веќе имаме построги, строгоста на казнувањето, построги казни имаме, меѓутоа во пракса колку што поупатени се од Мегеше, нели, за висината на казните, а и јас со тоа што успеав статистички да го најдам, немаме, нели, на располагање такви податоци. Меѓутоа, во просек од 6 до 8 години предходно се движеле. Минатата година имавме повторно случај каде што исто дете на иста возраст, скоро и на исти или сличен начин, нели, беше подведувано. Зборуваме за девојчето, да, од 25 мај. Да. Тој случај не знам дали заврши правосилно, дали се уште нема правосилна, да, знам само дека се поведе судска постапка. Значи, тоа е едниот момент, казнувањето, одговорот институционален првичен, значи шелтер центри, соодветно постапување на полиција, соодветно постапување на обвинителство. Многу често се случува овие малолетни жртви дополнително да бидат виктимизирани, да, од самата полиција, па дури и во обвинителство. Значи, сме имале такви искуства каде што, да речеме, деца од, дали се од домот, од некој од домовите за деца без родители, без родителска грижа, или деца од улица или некаде, ќе се пожалат дека им се случуваат вакви, дека им се случува вакво нешто, значи не добиваат соодветен одговор, не се сватани сериозно, дополнително се виктимизираат, се испрашуваат повеќе пати, иако, нели, има процедури кои што треба да се запазат при распрашување на дете жртва, особено дете што е жртва на сексуален напад и сексуално злоставување. Добра поента на говести, значи два пати максимум интервју со дете, да, не повеќе, и тој што е осомничен мора да биде во притвор, затоа што многу често тој што е осомничен, ако е на слобода, знае да изврши притисок на детето, на главен претрес, на инсистирање на одбраната, детето под притисок да ја смени изјавата. Имаше еден суд, токму во Гостивар, каде што
Дете сведочеше на инсистирање на одбраната што му сторил таткото на детето. Среќа педагогот, првичната изјава, судијата зема предвид за да го осудат родителот за сексуална злоупотреба на дете. Значи, два пати максимум интервју. Не смее детето да биде виктимизирано, травматизирано и да доживе институционално насилство. И само така може да се постапа хумано кон детето жртва и подитно отварање на прифатилиште за деца жртви на сексуална злоупотреба. Првите 48 часа се клучни во рехабилитација. Такво прифатилиште нема. Ние во секој наш извештај до Комитетот за правата на детето се жалиме дека државата не воведува ваков инструмент на заштита на детето за, за негова рехабилитација и тоа како препорака стига од Комитетот за правата на детето во Женева, но државата не го почитува и не го применува во пракса. Само во однос на Соканова да кажам, значи важечкиот закон за кривична постапка предвидува, нели, во насока на заштита на децата жртви, предвидува да може да биде вон присуство на обвинетиот распрашано детето, за да не мора, нели, дополнително да се за да не биде заплашено или виктимизирано или да му биде страв да ја каже вистината. А исто така и Европскиот суд за човекови права нашол дека не представува повреда на правото на фер судење, доколку нели обвинетиот за сексуално злоставување на дете не му се дозволи да директно го распрашува, ја распрашува жртвата. Така што во однос на ова, значи, кај нас постои во пракса судските постапки, до сега не знам, искрено, не сум имала ваква постапка за да кажам конкретно во пракса како функционира, меѓутоа мислам дека таткото што ги силуваше трите деца во Велес, трите кирки, не можеше судијата порано да досуди повеќе од 15 години затвор затоа што го смета за едно кривично дело независно што беа трите девојчиња жртви на полов напад на дете. Имаше една, би рекол, небулозна ситуација со стек едно кривично дело независно колку деца жртви. Ние инсистиравме, се залагавме цело време да бидам фер. Секој дете жртва за да добие соодветна казна сторителот не за, значи колку деца жртви толку години затвор и само на тој начин може да и уште нешто, не постои фонд за обештетување на децата жртви од сексуална злоупотреба. Значи тоа е многу важна компонента за која треба државата да поведе постапка. Да, не постои фонд за обештетување на ниједна жртва, па и вклучително значи, децата жртви. Значи веќе најдовме два дефекти, освен центарот за социјална работа, инклузијата, образованието, прифатилиштето, фондот за обештетување на деца жртви. Колку тие деца кога ќе се, еве, центарот за социјални грижи веднаш откако ги голоцирал проблемот конкретно во овој случај, детето 13 годишното дете е земено и тие се сега надлежни. Меѓутоа колку тоа згрижувачко семејство може да биде од полза за тоа дете во овој кревок период во кој што сега помага. И претпоставувам и двајцата сте имале контакт со лица кои биле жртви на дали на подведување, дали на злоставување и така натаму. Колку се клучни тие први моменти во животот значи, на важно е детето да биде сообучени и со стручни, првите контакти да бидат сообучени и стручни луѓе што знаат како да постапуваат со жртви на ваков вид на насилство. Тоа е првата работа што мора да се процедурално да се забави. Вториот момент, згрижувачко семејство, да, меѓутоа тие луѓе треба да се соодветно обучени исто така, затоа што не е нели ваков вид на жртва било каде во било кое семејство да го сместите каде што дополнително може да биде стигматизирано, дополнително може да биде виктимизирано, значи треба да се внимава на сите тие моменти во однос на центрите. Јас сега не сум сигурна дали и за малолетни, меѓутоа беше најавено од страна на министерката дека ќе бидат отворени центри за жртви на сексуална злоупотреба. И тоа не само еден, мислам дека два или три во државава. Меѓутоа, докаде е целата работа, искрено, стварно... Сигурно не се отворени, бидејќи обично текст, се сликаат кога нешто отварат. Два моменти се дополнително важни, значи покрај овие сите што ги наведам. Прво е да се внимава на детето жртва да не биде етикетирано, жигосано од јавност. Значи, кога се известува. Затоа што мал е гостивар, може многу брзо да се дознае и девојчето да га носи цел живот дополнителната травма од јавноста. Тоа е исто важно. Второ, не е доволно да се даде информација детето е згрижено во згрижувачко семејство. Што значи тоа? Детето е згрижено. Колку тие згрижувачи покрај нивната добра намера и волја се едуцирани
сензитивни за Токму да работат со такво дете. Токму за тоа зборам, колку се едуцирани да работат. И како тоа. Државата ја се амнестира од одговорност на тоа што се случило? Дали вршеле Центарот за социјална работа надзорно стварување на квалитетно родителско право кон родителите кои имале дете со пречки во развојот? Исто треба да се види. Значи имаме ние многу системски пропусти кои на вистина државата мора да стави знак прашање како да го мобилизира системот за да децата не би да жртви дополнително на нашиот систем на нефункционалност. Државата треба да служи преку системот да им биде подкрепа, подршка, а не дополнително да ги малтретира и травматизира граѓаните. И сега овде ми се наметнува друго прашање. Дали ако веќе се докаже дека има злосторничко здружување, во тоа злосторничко здружување само треба да бидат офатени директните учесници? Па не, затоа кажав сега. Ако веќе утврдивме системски грешки и ако веќе еве сега зборуваме, нели, ако детето е со посебни потреби во рурална средина сместено, апсолутно дека морало Центарот за социјални грижи, образовната институција каде одело тоа дете, да знаат дека, нели, детето во какви услови живее, па и детето живеело во село. Сигурно, селото не е од 10.000 жители. Затоа реков и на почетокот, значи, до дописот што го пративме до јавното обвинителство во Гостивар, токму, нели, првата група прашање во однос на тоа колку лица, за кои дела, нели, согласно кривичниот законник и кривична постапка. Вториот дел се однесува конкретно на тоа. Каде се родителите, каде се старателите, каде е државата конкретно. Значи, обвинителството е тоа што треба темелно и целосно да го истражи целиот случај и да види дали и тие што требале да се грижат за детето на некаков начин со несторување, затоа што делата може да се прават и со несторување. И со несторување, значи со своето занемарување на своите обврски, со несоодветно постапување, придонеле детето да се најде во таква ситуација. Јавното обвинителство не треба да чека. Има законска обврска. Ако навистина ова дело полов напад на дете сторено на посебно грозоморен, нехуман, нечовечки начин, врз полов напад на дете во секој случај од 23 веќе имаме тројца кои се и плюс уште двајца, по кој што е распишен распис, тоа се ако на, а сигурно било не можам ни да замислам колку било брутално, колку на немокно лице, мислам, тоа и дете да е и возрасен човек возрасен, да е беспомошен. Имаат основ, повторно ќе кажам, ако бидејќи сторено од повеќе лица, ако стварно навистина се докаже дека е на посебно грозоморен начин, да на досудот е на доживотна казна и малце да се охрабрат граѓаните дека еве институциите на системот посегнуваат и по оваа мерка која ја има во кривичниот закон, не е само декларативна, туку може да биде и содржинска во практична примена на поголема превенција и заштита на децата од сексуални предатори. Така. Овде ќе направиме една пауза за реклами, па се враќаме повторно во студио. Се враќаме во студио, гости во Отворено на Алфа вечерва, Хајди Штериова Симоновиќ од Хелсинскиот комитет и Драги Змијанац од Мегеш и првата детска амбасада во светот. За сега јавното обвинителство делото го води по член 181 став 1 во врска со член 45 од кривичниот законник, полов напад врз малолетно лице. Меѓутоа тоа не значи бидејќи нели веќе имаме 5 лица. Тоа може да биде член 188. Да, бидејќи веќе имаме 5 лица, може и листата може да се проширува, може да имаме и злосторничко здружување, тоест организирана група. Знаете што, има тука право и правда. Едно е како ќе се постапи по член 188 став 1. Став 1, да. А второ е дали ќе биде задоволена правдата. Значи, од етички морални причини, самиот чин на сексуална злоупотреба на немокно лице е брутална, е грозоморна. Ако додаде тоа дека е ставено збор за дете малолетно, под 14 години, нема дилема колку е сето тоа грозоморно, брутално и како јавното обвинителство треба да го третира овој случај. И навистина треба да постапи по основ на утврдување на вината на осумничените. Добро е што се во притвор. Повторно ќе кажам, не треба да бидат на спора. Само двајца се во притвор. Се надевам, ќе ги најдат и другите. И ги замолувам за вакви случаеви
притворот да трае се до моментот до конечната пресуда. Значи, не ослободување од притвор, на инсистирање на било кого, до конечната пресуда. Ватните постапки мора да идат брзо и по можност да бидат максимално санкционирани сексуалните злосторници. Согласно законот за кривична постапка, секогаш кога е притворски предмет, значи тие постапки се водат како итни постапки и во однос на тоа нели да, но имало случаи кога биле во на слобода. А судот е тој што одлучува дали ќе се прекине притворот или не. А сепак нели дури и лицата осомничени и обвинети за сексуално злоставување на деца ги имаат истите права како и секој друг обвинет, имаат право на одбрана, на минимално загарантирани права. Меѓутоа, сепак судот е на крај врз основа на доказите и фактите со кои што располага, што ќе одлучи. Притворот не е казна, притворот е само мерка и стриктно се определени нели условите кога и колку може да трае притворот. Така. За вакви случаи, колку институциите треба да бидат отворени и транспарентни кон јавноста, секако заштитувајќи го идентитетот, тоест заштитувајќи ја жртвата? Прво што треба да се направи, ако веќе гледаме системски, мислам дека дојдено е време кога треба да се специализира суд за водење на постапки поврзани со малолетници, со деца. Значи, дали ќе биде тоа суд за малолетници или специализирани суди кои ќе бидат едуцирани не само за правата на децата, почитување на сите инструменти, меѓународни конвенции, закони, туку и да бидат дополнително сензитивни кога постапуваат по основ на било кој предмет поврзано со дете. Јас имав многу често обуки, бев поканет од Академијата за суди и јавни обвинители, кога токму за проблема со сексуална злоупотреба и педофилија сум разговарал со нив околу овој проблем, околу тоа зошто они порано пред да се зголемат на наше инсистирање казните досудувале од до минималниот праг го допирале со санкциите. И многу често им го поставувам прашања кога би станувало збор за ваше дете во случај каква казна вие би досудили. Изгрозени секако родителите, односно судиите, максимални казни. Да не говорам сега и со какви се зборови ми кажува што се би направили на тој сексуален злосторник предатор. Значи, боли кога станува збор за собствено дете. И затоа ги замолам судиите кога судат вакви предмети да сметат дека тоа дете, спасувајќи го, тоа дете спасуваат можни други случаеви, затоа што, ќе кажам, во моментов не гледам друга превенција од повисоко санкционирање на педофилите, бидејќи медикаментно-фармаколошката терапија не се практикува, таа треба да биде доброволна. Рецидивизмот во 75% се случува кога сексуалните злосторници, односно педофили кои имале полов напад на дете под 14 години, тие се барем 5 години постари од него, се повторува во светски рамки. Кажав дека секој пето дете во светот барем еднаш било сексуално вознемирувано или силувано. И системот, ако не најде начин како да се превенира, ќе имаме вакви жални статистики бројки. Еве, јас ја прашувам, хајде, дали како заштитник, поборник на човековите права, како гледа кои други превентивни мерки идат во обсек. Ние се залагавме едно време и да имаат локатори, тие што веќе биле осудени за полов напад на дете, за да може државата да ги следи, за да не дојдат до градинка, до училиште. Се сеќавате, имаше дебат околу централниот регистар, колку да, е корисен, колку е некорисен, колку ги нарушува, колку ги нарушува правата на човекот, дали само работодавачите кои ангажираат стручни лица, зашто тие знаат да се инфилтрираат во институции кај што имаат директен контакт со деца, дали да бидат јавно жигосани со носење на некакви мајци за да се знае дека тој педофил, дали централниот регистар треба да биде достапен и за граѓаните за да дознаат за евентуално да го само заштита детето, нормално тука може да биде проблематично околу постапките на граѓаните кои ќе дознаат, може да атакуваат да и да посегнат по животот на осудениот, дали да се објави централниот регистар додека педофилот, односно сексуалниот злосторник ја ослужува казната или откако ќе излезе. Па имаше голема дебата што ако некој сексуален злосторник осуден
се стави на централен регистр, се жигоса целото семејство и децата и пошироката, зошто да трпат тие дополнителни трауми. Значи, имаше многу голема дебата за ова. Ние во моментов, освен овие високи казни, благодарам на Правен факултет што не подржава оваа иницијатива и на собранието што ги изгласа овие закони. Од сите мерки беа прифатени, освен локаторите. Тоа мислам дека беше 2014 година, во февруари, на 13 или 14 февруари. Но, повторно ќе кажам, медикаментно-фармаколошката терапија, поради тоа што се побунија борците за човекови права дека се загрозува правото на осудениот, бидејќи му се менува структурата со таа фармаколошка терапија, а ние не гледавме други начини, во моментов немаме идеја освен построго санкционирање и не знаеме како да помогнеме како граѓанска организација која се грижи за заштита на правата на децата да нема вакви случаи, да нема трибини или дебати, отворени студија за вакви случаи. Бидејќи директно бев прозвана, значи сите сме борци за човекови права. На прво место на сите ни е нели добро состојбата и заштитата на децата. Во однос на прво еве ќе одговорам на прашањето за централниот, односно нели законот за регистр што беше. Тука кај нас прво на тоа одговори Уставниот суд со укинување на одредени членови нели од тој закон, каде што кажа дека не може нели да биде јавен регистерот и да е достапен за сите граѓани. Прво, од причина што се интервенира во приватноста на луѓето, а второ, во причина што се доведува во прашање нели и семејството на тој одреден сторител на одредени дела против како сексуално злоставување на децата. Значи, може да бидат загрозени неговите деца понатаму, што не се должни нели да го трпат тоа. Меѓутоа, не е само нели размислување, Уставниот суд не го донесе тоа по своје некое онака самостојно видување. Тоа е едноставно стоелиштето и на Европскиот суд, па и на нели постојат одредени документи издадени од одредени тела од Обединетите нации, кај што упатуваат на тоа дека потребно е нели да ворите казнувањето, меѓутоа не треба да се оди на тоа на дерогирање на едно или повеќе права на сторител на било кое кривично дело, вклучително и на дела насочени против децата. Дури има и пресуда на Европскиот суд во таа насока дека нели не смее јавно да се жигосува и да се истакнува одредена дека одредено лице било осудено за тоа. Постојат регистри, пракса на регистри во други земји, на пример во Британија мислам дека е најразвиена таа пракса. Меѓутоа, информациите кои што се достапни во тој регистар се достапни само за институциите кои што работат, полиција, јавно обвинителство и други нели нивни организации, сега точно не знам да ги цитирам колку што ги прочитав, кои што се поврзани, што може да бидат поврзани со истрага, евентуално пример може би со центрите за социјална работа или образовните системи. Меѓутоа, сепак лицата кои што ќе имаат достапност до тие информации не треба да ги споделуваат во јавност и да ги од тие моменти е проблематично. Во однос на така наречената хемиска кастрација на овие лица, исто така, значи не е тоа некој си индивидуален став на борците за човекови права како што ги нарача Змијанац, меѓутоа тоа е исто така став на меѓународни организации како Обединетите нации, како Европскиот суд за човекови права, па и Комитетот за превенција од тортура. Што ќе правиме со земјите како Полска, Јужна Кореја, Чешка, сега Казахстан ја прифати исто така медикаментот? Да, гледав кои земји ја прифатија, меѓутоа не е прифатена како задолжително. Значи, сите препораки и на Европскиот суд, и на Комитетот за превенција од тортура, и ова го најдов е... Во ред, хајди, ајде вака сега. Да, реков значи, треба да биде како дел од третманот и лекувањето, а не да е... казна, затоа што ако е казна, тогаш претставува телесна казна, а телесна казна е забрането. Ја разбирам поентата, но сега сакам да се најдеме во овој дел околу тоа дека се согласувам дека
когнитивно-бихевиралниот метод со медикаментно-фармаколошката терапија, каде што рецидивистот ќе оди на третмана и на секој трет месец ќе му се инјектира инекција за да нели се делува на неговиот нагон или бидо. Иако има тука размислување дека он може да го повреди детето со раце и со нога и на други начини, не мора со полов напад, сепак се делува на намалување на и се докажува дека овие две методи допринесува за намалување на рецидивизмот кај сексуалната злоупотреба. Како ќе го намалиме ако не ја примениме оваа казна, а секогаш последна казна ни е казна затвор со највисока можна казна. Значи, нашата заложба е да нема рецидивизам. Значи, нас не требаат превентивни мерки да нема рецидивизам, да не дојде казната затвор да биде превентивна мерка. Па што подолго лежи у затвор, толку сексуални предатори и педофили ги има во слобода. Казната затвор не може да биде превентивна мерка за тоа што зборам, е сторител. Значи, да, цело време збориме ние се за санкционирање за казни затвор. Збориме како да најдеме начин превентивно да им помогнеме на деца. Која е таа мерка што би можеле вие да ја предложите? Па еве, значи јас кажав, не го предложувам јас тоа, значи тоа се препораки од овие највисоки меѓународни институции што ги кажав. Па дури и Комитетот за заштита на правата на децата предлага, значи од една страна нели соодветни за усвојување соодветни закони каде што соодветно ќе се казнуваат и ќе се воведат одредени мерки, секако дека повеќето земји практикуваат такви мерки на бихевиорална терапија, на хемиска интервенција кај сторителите, меѓутоа не смее тоа да биде присилно. Посебно зборам за хемиската интервенција. Кај нас, например, се уште е законски и постои во законот мерка одредување на задолжително психијатриско лекување. Значи, бихевиоралното, или точно сега да не изгрешам како се нарекува, психијатриското лекување на овие лица, кои што нели има диагноза, таква диагноза, може да биде наложено од судот, а дополнително, доброволно, доколку се согласи лицето да биде, нели, меѓутоа, ако се почне, моје лично мислење е дека, ако се почне да се работи психолошки и психијатриски со тоа лице, може би ќе се дојде до тој стадиум каде што лицето дополнително ќе се согласи и на хемиска кастрација. Дали тоа значи хемиската кастрација и намалување на казната затвор? Доброволно? Вака, значи, од тоа што успеав да прочитам низ материјалите, исто пак ќе ги спомнам сите овие институции, вклучително и Европскиот суд за човекови права, налагаат на тоа дека не треба, особено Комитетот за превенција од тортура, сметаат дека представува прекршување на членот 3 од Европска конвенција, доколку лицето на некој начин биде уценето. Значи, ако му се каже, нема да ти досудиме до животна казна, ако се подвргнеш на хемиска кастрација. Хипотетички, не се подвргнува на доброволно на медикаментно-фармаколошка терапија, го повторува делото. Што правиме со рецидивистот? Не сака превенција, не прифатил превенција. Како и за секое друго дело, значи видите, јас не сум судија, меѓутоа од нели правната практика и правната теорија, рецидивистите секогаш се казнуваат построго за секој нареден пат. Е сега така, нашата што заложба е за секој рецидивизам доживотна казна затвор. Тоа би било убаво законодавецот да го третира. Ако првото сторено кривично дело добил 14 години максимална казна, во меѓувреме не се ресоциализирал, немало третман бихевирално когнитивен во затвор, не прифатил доброволно медикаментно-фармаколошка терапија, излегува на слобода, тој е слободен граѓанин, така, не сака да се подвргне превентивно на медикаментна терапија, го повторува делото. Што правиме сега, уште едно дете имаме жртва? Тој е веќе на слобода, никој не води сметка кај се движи, што прави, кога значи, атакува. Апсолутно, затоа реков. Ќе се повторам, значи, уште еднаш. Не подржувате во доживотна казна, значи, за вторици дивистите? Јас не можам тоа да ви кажам, не сум судија. Реков, меѓутоа, останува на судиите да оценат во зависност од фактите на случајот, дали за одредено лице ќе досудат по-строга казна, вклучително и максимална доживотна казна. Значи, не можеме да кажеме, ние мора по дефолт за секоја едно лице. Секогаш се гледа случајот и сите факти. Таткото што ја забремени кирката, од, да не го наведам, Кичевското село. Имаме случај каде што и од излезен, прв пат би трябало да се затвор, одреди. Излезен затвор, повторно го ја силуваше кирката. Значи, да, тој, запознаено сум. Како ќе постапиме? Како ќе постапиме со Јове Костадиновски, кој трето кривично дело му беше сексуална злоупотреба на деца по 14. Веројатно тоа прашање треба да го упатите. Не сакам да ја кажам, судиите. Колку пати ќе треба да се случи за ние да го тргнеме од јавната сцена потенцијалниот предатор кој атакува по животот на детето. Овде за регистрот ми се, иако тоа е многу време дебатирана тема,
Ако на сајтот на Министерството за внатрешни работи ние имаме во потраги лица со име, презиме, откриен идентитет, година на раѓање и кое кривично дело го сториле и зошто се бараат со потерница, зошто е толку страшно да имаме достапен регистар за педофили? Значи, ако некој се бара со потерница, не знам, за сторено кривично дело, тешка телесна повреда или за одлежување на казна затвор за недозволена трговија со распрскувачки материи, зошто да не имаме јавно поделено достапен... Е, поделено е јавното мислење, повеќето се за да се постави, да му се види лико, да се знае кој е и така натаму, но еве со Хајди се најдовме на една линија каде што може би требало да биде од таен карактер за употреба само на оние кои работат со деца, заради опасноста да не биде жигосано целото семејство и децата на сторителот и тоа да биде објавено како ќе излезе од затвор, не додека е во затвор, затоа што тоа е дополнителен притисок на целото семејство како јавен карактер. Иако има земји каде што јавно се знаат педофилите и сексуалните предатори кои се, дури се носат одредени траки, мајци, ги покажуваат во централниот регистар, значи многу е битно да видиме тука во сферата на човекот права колку се задира на еднаш осуден и отслужил казната, колку ние сме сигурни дека тој нема да ја повтори за да ги ужива комплетно човековите права. Не знам дали... Значи, вака, драги, разбирате. Тоа ќе кажам пак. Значи, ние за никој, дали некој еднаш сторил дело, може некој се уште не или не е осуден и не знаеме дали сторил дело, меѓутоа никогаш со гаранција. Збориме за осудени, не збориме добро, за. Добро, еве и за осудени, никогаш со гаранција никој дека нема да го и во ниједна земја не може да гарантира дека одредено лице нема да го повтори тоа дело или да стори друго исто или слично дело или различно. Добро, кој ќе го превземе ризикот? Тоа не значи дека еднаш осудено лице ние треба да му ги дерогираме понатаму правата. Не, не ми е тоа јасно, но кој ќе гарантира дека тоа еднаш осудено лице кој отслужил казна е слободен граѓанин? Никој не може да го нема да го повтори. Кој механизми имаме ние? Да никој не може сигурни да гарантира, ама затоа реков, постојат механизми судот да определи после излегување на затвор како мерка, психијатриско, дополнително психијатриско лекување, значи да речеме уште толку и толку години да продолжи за психијатриско лекување. Службите исто, тука Центарот за социјална работа повторно, значи или други служби кои што можат дополнително да продолжат, нели не мора да го следат и да го објавуваат по телевизија или каде и што е, меѓутоа да работат на еден хуман начин со тоа лице за да понатаму, нели лицето се стави во рамки на системот и да не стори повторно рецидив. Покажува, може во Германија, само ќе кажам, да, извини, од 2015 година е во пракса таква програма, каде што доверливо, нели тајно, им е достапно на луѓе кои што дали имаат официјална диагноза, дали се осудени или дали едноставно самите го осеќаат тој порив и нагон дека треба да сексуално обштат со деца, да им е достапна таква програма, да можат да пристапат таму и да почнат со соодветно лекување, за да, нели, и таа програма покажала одредени резултати. Значи, и самите личности тоа им помогнало да понатаму се контролираат, дури кога ќе го добијат тој нагон, значи да не мора, нели, да го збориме за тие што, нели, може да се подведат по таа диагноза. Е, сега, ја би сакал кој... некој да ме демантира ако не сум во право. Праксата покажува дека уште во затвор, додека е осуден сексуалниот злосторник за полов напад на дете под 14 години, треба да се почне со когнитивно-бихевиралната метода, со медикаментно-фармаколошката терапија, двете додат паралелно и има гаранција во поголем процент да нема рецидивизам. А ако се исклучи едното со другото, нема гаранција. Значи, треба некој да ја превземе одговорността кога сторителот на ова тешко кривично дело, полов напад на дете, излегува на слобода, ослужил казна, како ќе бидеме сигурни како општество дека нема да имаме следно дете жртва? Значи, моето прашање е како да го сузбиеме рецидивизмот. Јас тука се согласувам со тебе, освен во делот на медикаментозната терапија, дека треба да е задолжително, значи тоа сметаме дека треба нели да е доброволно, меѓутоа во однос на психолошко-психијатриско психотерапија, значи да за овие лица, да, во затворот, значи тоа е една од основните задачи на затворените институции, значи заради не се ставаат лицата во затвор само да се тргнат од улица, значи тие се ставаат за да се ресоциализираат и да може како превоспитани, да речам, граѓани, да се вратат повторно, да бидат корисни граѓани, а не сторители на кривични дела. Меѓутоа, тоа не важи за во Македонија.
во затворите во Македонија. Еве јас може да заклучам, овде правиме уште една пауза за реклами и се враќаме во студио. Се враќаме во студио, во делот кај што крајот на емисијата. Поенти од моите гости, јас ќе поставам само кратко прашање. Казна за педофилите, меѓутоа уништен живот за жртвите. За жал, да. Кај нас, мислам дека низ целиот разговор го спомнавме повеќе пати тоа, како нели претходно, како за време на постапката, така и после тоа, едноставно, некако жртвите остануваат заборавени. Значи, било која жртва на сексуално насилство, тоа е травма која што ќе се провлекува низ текот на целиот живот и тешко дека некогаш ќе може да го заборави. Тоа е уште потравматично доколку тоа е станува збор за дете. Од тие причини сметаме дека треба посебно внимание да се посвети и да се работи. Значи, постојат посебни специализации, виктимолози, кои што се специјално обучени да работат со жртви, дополнително обучени да работат со жртви и деца жртви на сексуално насилство, така што веројатно тоа треба да биде една од приоритетите понатаму нашата држава и влада да најдат начин и механизам како да го воспостават тоа. Конвенцијата за човекови за права на детето и комитетот за заштита на права на децата исто така упатува на тоа дека државата, значи не е само заштитата на еве посебно конкретно од сексуално злоставување и експлоатација, не е само во тоа да се фати сторителите, да се осудат па макар и доживотно да се затворат. Значи пред тоа ја имаме превенцијата, значи да се спречи воопшто настанување на вакви случаи, а понатаму имаме дополнителна заштита со тоа што жртвата нема да биде оставена сама на себе и единствено на нејзините родители или старатели, него ќе се помогне и на самата жртва и на целото семејство да колку толку успеат да продолжат понатаму со еден квалитетен живот без да нели таа травма постојано извира. Така. Смејана средни. Ти, Катерина, си дел од групата Ретки новинари, што беше на обука како да се известо кога детето е жртва на сексуална злоупотреба и го донесовме тој фамозен кодекс. Иако ништо друго, барем у тој дел превенирахме да има етикетирани жегосување на детето жртва. Но сега моето размислување е како сите ние, како поединци, институции, родители, старатели, граѓански организации, медиуми, кој од нас може да му ја надомести травмата на детето и детството на детето жртва? Значи, зговориме за превенција. Очигледно оваа патологија тешко се става под контрола. Засилен надзор не е дозволен, бидејќи не може да го препознаеме кој е тој за да може да превенираме. Имаме проблем околу доброволна и задолжителна медикаменто-фармаколошка терапија. Се согласивме бихеврално-когнитивната метода дека е необходна. Ја искрено доаѓам на крајот од емисијата со прашање како да им помогнеме на децата да нема рецидивисти. Кои се вистинските превентивни мерки и механизми да ние ова патологија ставиме под контрола? Под контрола во смисла на севкупно делување и на поединци родители, кои ќе бидат освестени дека секој еден може да биде потенцијален предатор, дури Вујко, Чичко, најблизок роднина, кажав на почетокот. Децата во многу чести случаеви се жртви на познаници. Како медиумите да градат концепт на едукација на децата, како воспитно-образовниот систем да биде тој што на време ќе ги едуцира децата и на време ќе го детектира проблемот, ќе повторам прифатилиште за деца жртви на сексуална злоупотреба и секако судиите да не бидат да нема толеранција кон овие предатори да досудуваат највисоки казни, затоа што во моментот не гледам друг начин освен најстрого казнување како можност да се справиме со оваа патологија. Уште едно кратко прашање пред крај, со краток одговор. Колку педофилите треба да уживаат своји права? Колку и сите други останати луѓе, ако мислите на осомничени да. Или обвинети, значи како секој друг осомничен или обвинет за било кое друго дело, значи има минимум за гарантирани права кои што мораат да бидат испочитувани. Мораме да се држиме до тој минимум, затоа што тоа е гаранција не само за нели во моментот осумничени или обвинети за било кое друго дело, па и за педофилија,
туку тоа е гаранција за сите нас дека во еден момент нема линијата да се помести и да биде злоупотребени човековите права. Во нашата држава долги години бевме сведоци на злоупотреба на човековите права од страна на правосудните органи. Презумпцијата на невиност се злоупотребуваше, односно не се почитуваше. Страшно е со што се уште. Така што сегова трае. Во однос на правата како осомничени или обвинети, апсолутно и Европскиот суд за човекови права и сите други го кажува тоа дека мора да им бидат загарантирани и почитувани. Така. Казната се знае. За жал, презумпцијата на невиност се уште не трае. Специјалното јавно обвинителство е пример за тоа, меѓутоа тоа е друга тема, Змијанец. Сега размислам како да одговорам како човек, како родител, како... Не знам, вие судиите ги прашавте да, да судат. Па една ми рече што би му направила родител, на еден од... Еве, оставам на најгруп вас да начин одговорите. Ми објасни што би му направила. Не сакам да ја цитирам, зашто баш беше тоа револтирана до максимум. А, значи, како да гледаме ние на... Значи, голема е етички морална е дилемата. Како да гледаме на човек да ги ужива правата кога го уништил детскиот живот и го повредил најелементарното право на живот на детето, право на достоинство, на интегритет, на личност, на раст, на сигурност, на безбедност. Значи, колку права се повредени, јас сега, како човек, еве нема да размислувам како од правен аспект, да го третирам него со сите, со корпусот на сите права. Значи, мојот фокус не е кон сексуалниот предатор. Еве, хајди каже како, јас... Фокусот ми е детето жртва и се можам да размислувам само да најдам начин, решение и како личност и како организација. Повторно ќе кажам, да се стави рецидивизмот под контрола, оваа патологија се стави под контрола, да нема следни 10 жртви. Јас се надевам дека оваа емисија барем малку ќе допре до надлежните институции, кои на еден начин исто имаат вина во ваквите случаи, ќе се земам за право, може би да бидам и малку груба и да кажам дека барем еден сегмент во овој случај конкретно за гостивар, иако се уште не ја знаеме точната истрага во кој насоки оди делот злосторничкото здружување може да биде општеството и сите ние во него. Ви благодарам за вниманието, имајте убава вечер. Пријатно.